vai ser deputada da Neste referêndum? Quê? Nisso, às vezes, para protif. Essa show me lá, tem três vezes a joeta, não é? Se ouve, meu amigo. Então, Neste referêndum, dá. Deixa eu dar, dá-lhe se dá ele, né? Neste protif. Coisa cá. Кој е најголемиот еколошки проблем на Гевгелија во моментот? Водата и сега тоа ако го отворат. А и водата е голем проблем. Многу луѓе купуваат вода и купечка пијат. И ние сме од тие. Народ улучува. Шо знам, јас не се разбирам о политика, ами референдум е добра ствар. Народ си јасно таму. Не. Не? Не. Не. Па се знае. Против еколошки. Ми не знам се колко е точно тоа со арсенот за водата Шулав. Тама колко е точно тоа не знам да ти кажам. А иначе друго нема, освен ова што сега не го нудат. Кажете ми, кој е вашиот став за денешниот референдум? Виж, јас сум против за водата Шулав. Кажете ми, кој е најголемиот еколошки проблем тука во Гевгелија до сега? До сега, што знам дека нема. Така. Против. За денешниот референдум? Тоа е против. Кој е најголемиот еколошки проблем тука во Гевгелија? Најголемиот само во Рудник може да видам. Најголемиот проблем. Друго не може да видам. Ова чиста околина, Гевгелија е најчист град во Македонија. Вашиот став за референдум? Против за изградувањето на Рудникот. Кој е најголемиот еколошки проблем кој што Гевгелија го има до сега? Моментално? Па, ситуацијата со водата за пиење. И овој рудникот, ако се изгради, ќе има проблем со него. Земено ви е гласачкото право. Кој е вашиот став за денешниот референдум? Кога не гласам, не ме интересира.